САД не можат за Македонија и Грција да го решат прашањето за името, кажа заменик помошникот државен секретар Филип Рикер на брифинг за американската политика кон Балканот. Претседателот Обама на Светскиот ден против сидата вети дополнителни 50 милиони долари против болест. Два нови извештаја даваат мешана слика за економијата во САД. Најбрз растеж на фабричкиот сектор последниве 5 месеци, но затоа нараснал бројот на невработени. Канје Вест доби најмногу номинации за музичките награди Греми, дури седум. И навивањето за тимот може да биде опасно. Оваа девојка од Универзитетот на Мичиген падна при една од точките и заврши на носилки. Што бара овој Дедо Мраз од Флорида на јаже во кое му се заплеткала брадата, не знаеме, но подобро и да не им кажуваме на децата.